Поради лоша подлога, повторно се асфалтираат дел од улиците во кочанската населба Прокарка. Потребата од ова се наметнала откако првичното асфалтирање се покажало како неуспешно поради лошата подлога на теренот. Со забелешките кои што ги имавме на квалитетот на улицата во Прокарка, ние стапивме во интензивни разговори со изведувачот од фирмата која што беше изберена и со Светска банка, и тие направија детални испитувања на тлото и подтлото на улицата и на поставувањето на асфалт. Поради ова, онаму каде што не чини, општината ќе асфалтира од почеток. Се врши доасфалтирање на тие места кои што беа забележени како оштетување. Очекуваме дека до крајот на оваа седмица, значи во текот на денешниот и утрешниот дел, ќе бидат завршени овие асфалтирања на тие критични места кои што беа забележени и после повторните испитувања ќе можеме да кажеме, односно ќе можеме да извршиме технички прием на таа улица. Очекуваме дека до крајот на август месец ќе биде завршена целокупната процедура. За решавање на патната инфраструктура во општината, општина Кочани кај Светска банка се задолжи со 1 милион евра за асфалтирање на десетина улици во вкупна должина од околу 4 километри.